Македонската полиција денес, како никогаш порано, се наоѓа пред историски предизвик, чија што единствена цел е изградба на институција што во секој поглед ќе биде безбедносен гарант, сервис на сите граѓани на Република Македонија. При тоа не станува збор само за релација на еден модерен концепт, својствен за западните демократии. Туку повеќе од тоа, станува збор за концепт кој што ќе треба да ја позиционира институцијата во едни нови демократски системски рамки на заштитник на безбедноста и сигурноста на сите наши граѓани и гарант за владењето на правото во нашата држава. Од формирањето до ден денешен, во оваа единица продефилира околу 700 припадници на безбедностните сили. Дел се пензионирани, дел се уште се во оваа единица, а дел се во другите организационни единици во Министерството за внатрешни работи. Оваа единица ја карактеризира и максимална подготвеност, посветеност на своите припадници. Единицата на специјални задачи се справува со сите безбедностни предизвици, справувајќи се со најсложените високоризнични операции и е постојан гарант за мирот и безбедноста на македонските граѓани.